Мандарината е овошје за студени денови. Тие се одличен и совршен избор за свеж почеток на денот. Изобилуваат со витамин С, сите од Б групата, витамин К и витамин Д, а од минерали содржат калиум, калциум, магнезиум, фосфор, железо, цинк и бакар. Имајќи го предвид нутритивниот состав на мандарината, се препорачува да се конзумира при висока телесна температура. Добри се за лица со астма и бронхитис, заболување на гастроинтестиналниот тракт и така натаму. Квалитетот на мандарината може да се утврди и со голо око. Но како што велат продавачите, квалитетот на мандарината повеќе не е пресуден за потрошувачката. За жал, мандарините се послабо се купуваат. Зимат по нешто, ама не многу. Послабо се троше. Зима по 1 кило. Не како другите години кога зима по 2-3 кила, 4 кила, кило до 2 најмногу. А скапа ли е па за тоа? 50 денари, не е скапа, 50 денари, ама... Само од Грција ги донесувате или има и од други? Има и од Турција, од Грција и од Турција. За оние кои сепак ги купуваат мандарините, примената е голема. На повеќе начини се користат тие. Може да се цедат, може онака природно да се конзумират, може да се направи сок, може компот. Сладко? Па и сладко може да се направи. Така полека, излупаме, седнеме си, ко одмараме и што да му правим? Претежно свежи ги јадат? Свежи па сега. Само свежи. Вкусните портокалови плодови со кои се сладиме во овој период од годината потекнуваат од Кина, каде што растат над 3000 години. Денес најголеми производители на мандарина се Јапонија, Бразил и Шпанија.